Денеска надвор врнеше, но во станот на Јованка Момировска врне веќе неколку дена од таванот. Момировска вознемирена од состојбата не можеше во камера да објасни што се случува. Неизината мака ни ја кажа неизиниот зет. Во ова просторија ваква состојбата од петоко. А, и предходно имаше проблем. Кажа веше, ми тоа вика дека ќе, ќе, се санира. Тоа дека нема проблем. Ми тоа проблемот, пошто да го решава тие, дошло да дојде во оваа ситуација. А, тука поплавена цела соба, кујњата, копатилото, се обративме најпрво до кујниот совет. Кујниот совет рече дека да се решаваме ние проблемо, ние проблеми да решаваме проблемо, викнаме мајстори, мајсторите, вика не можеме да влеземе во други станови без интервенција, без согласност на кујниот совет, и мајсторот како мајстор вика јас вика мора да, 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 да има некој вика што ќе дојде од кујниот совет, тие се родавни за таа работа. И едноставно двајца мајстори се од интервенција. Услови за живот таму нема. Влагата се чувствува во воздухот, а Момировска дење доаѓа да ги смени најлоните со кои го штити инвентарот, а навечер спие кај роднини кои ќе ја примат додека не се најде каде е проблемот. Јас мислам на нас станот не е од причини што на четврти спрат исто има мало течење во копатилото, значи а, се мисли дека од погорните станови проблемот. И затоа ние бараме помош од кој ќе совет. Се предпоставува дека е в, а, одводна. Меѓутоа, а, мора воата да се исклучи ден два да се да се види дали е водоводната или одводната. И вика мора да се тука да се исцени цела вода за после да видиме ние што ќе правиме да бе, да отиде како исклучиме ние водата, после можеме по канализацијата да пуштаме друга вода, е ако пуштаме друга вода, тоа значи проблемот е во Станот во кој одседнала Момировска е еден од осумте гарсонери на Сдруженијето на пензионери. Раководството од таму е со неа секојдневно, но не знаат како да ја помогнат. Не може да се најди, буквално не може да се најди решение. Над ова гарсонера, која сега е проблематична, затоа што еве, снимката ќе покажи како се појавува вода, најверојатно од одводната цевка, која треба да се поправи. Нема соработка со станарот кој живее има стан над оваа гарсонера, а живее на 12 спрат. Еднаш или два пати го отвори станот, не дозволува мајсторот, водоводжија, кој ние го ангажираме и кој ние ќе го платиме, да гибни, да чепни, да копни, да види што е тоа што е проблем му поясниле дека секоја активност при поправката ќе платат тие и ќе го остават станот во првобитната состојба, но солуција немало. Созовски вели ваква зграда до сега не видел. Во неа ништо не функционира дури ни кукини од совет, па решение гледале во правната држава. Правникот кој е вработен во стручната служба на нашето здружение доби наредба од председателот на извршниот одбор да напиши две тужбени барања и времена мерка да се побара од судот да наложи да се отворат два, три стана кои се на овој стан, а ние мајсторот кој ќе го ангажираме ние како здружение да најди кај е грешката, да се отклони грешката, да се отклони проблемот, ќе го платиме мајсторот. Ние од здружението на пензионери и штетата која е направена во овој стан, ние ќе обезбедиме мајстор да го врати станот во состојба во која беше пред 3 до 4 Ова било се што можеле да направат за нивната Кираджевка Момировска. Насилно велат никаде не можеме да влеземе, па ќе чекале времената судска одлука која се донесувала за 2 до 3 дена. До тогаш станарот ке трпел, штетата ке била поголема, па поразрешницата, разрешницата материјалното обештетување ќе го наплателе судскиот предизвикувачот на поплавата.